Во самоубиствен напад на возило кое превозувало вработени во суд, убиени се 11 луѓе и четворица се повредени западно од афганистанскиот главен град Кабул. Портпаролот на Министерството за внатрешни работи, Наџиб Даниш, изјави дека напаѓачот го детонирал експлозивниот телек додека одел покрај возилото во областа Пагман за време на денешниот утрински метеж. Меѓу жртвите има и вработени во судот и цивили. Талибанците ја преземаа одговорноста за нападот. Стотици луѓе се собраа во Белград во чест на сеќавањето на починатиот комунистички лидер на Југославија Јосип Броз Тито. Во музеот посветен на историјата на Југославија, ветерани од Втората светска војна и обожаватели дојдоа да положат цвеќе и да му оддадат почит на Тито, кој почина во 1980 година. Тој го водеше отпорот на југословенските партизани за време на нацистичката окупација. Тој ја извршуваше функцијата премиер, а потоа и председател од крајот на окупацијата па се до неговата смрт. Активисти во Пакистан маршираа со телото на трансродовото лице кое беше убиено во северниот град Пешавар. Лицето на 21 мај било застрелано 8 пати од непознат напаѓач и денеска починало во болница во Пешавар. Демонстрантите извикуваа слогани против провинцијската влада, бидејќи не ги заштитува трансродовите луѓе. Според извештаите на локалните медиуми, ова е бил петти случај на насилство оваа година против трансродово лице.